Devetvalentna ta HPV vakcina ki se započne so meize da se koristi od juni 2024 година. Иначе ние од 2008 HPV вакцината е во редовниот задолжителен календар за имунизација и прво беше со двовалентна. Предходниот период се вакцинираа децата со 4-валентна, сега се воведува со 9-валентна. Што значи тоа? Постојат повеќе од 200 соеви типови на HPV вирус. Меѓутоа, не се сите тие кои што се поврзуваат со преканцерогени и канцерогени болести. Негде околу 40 типови се, да речам, поврзуваат со такви заболувања. HPV вирусот, инфекцијата, пред се поврзан со карциномот на грлото на матката, да земајќи во обзир дека во Македонија е на второ место овој карцином по честота во кај женската популација. Меѓутоа, HPV вирусот може да предизвика и други карциноми. Тука се збориме кај женската популација и карциномот на вулвата и карциномот на матката. Кај машката популација карциномот на пенисот. Меѓутоа, и кај женските и кај машките HPV вирусот се поврзува со карциномот на анусот, на оралниот карцином и карциномот на ждрелото. Така да засегнати се и женската популација и машката популација од HPV вирусот. Новина е она што сега исто го воведуваме, е тоа што ќе почнеме да ги вакцинираме и машки и момчињата. Останува возраста на 12 години, значи и девојчиња и момчиња ќе се вакцинираат. Важно е да почнеме со вакцинација на 12 години пред да станат сексуално активни, пред да дојдат во контакт со вирусот. Меѓутоа, и оваа возраст, препораките се од 9 години. Од 9 до 15 години би требало да се спроведува вакцинацијата. Овој период, 12 години, е некој најдобар период кога организмот создава, да речеме, најдобар имунолошки одговор. Треба да бидеме свесни дека се примаат две дози на расстојание од 6 месеци и дека после година дена од втората доза, фактички организмот го постигнува оној максимален ефект имунолошки одговор во заштита на од HPV инфекциите. Меѓутоа, збориме HPV инфекции за овие соеви кои што се најчести, кои што се поврзуваат со карциномите.